под мотото «Грам љубов за тон здравје», а со цел да се предизвикаат што повеќе детски насмевки. Рингераја МК преку Дано Филантропија застанува за организација на хуманитарниот проект «Преградка на дар». Проектот освен обштествена одговорност со себе носи многу хуманост, искреност, љубов и топлина. Низ за активности ќе се одбележи оваа акција која има тенденција да стане традиција. Имаме тенденција да ги вклучиме сите граденки од Република Македонија, се разбира доколку имаме повратна позитивен одговор од нив. Значи идејата е да сите дечиња од градинката изработуваат играчки во периодот на месец октомври и ноември. А исто така, освен дечињата во градинките и оние семејства со помали дечиња, тие играчки да ги изработуваат во домашна атмосфера, да ги достават до најблиската градинка и заедно за новогодишните празници да ги зарадуваме сите болни дечиња кои што за несреќа новогодишните празници ќе ги поминат во болница, меѓутоа да им донесеме топлина, среќа и желба за побрзо оздравување и на еден начин со тие играчки наречени преградки да пробаме и да ги прегрнеме сите болни дечиња за новогодишните празници. На Рингераја МК ќе бидат поставени прирачници, кои ќе помогнат при изработка на играчките кои ќе ги добијат децата на кои најмногу ќе им бидат потребни. Континуирано ќе се објавуваат содржини, едукативни содржини, како воспитувачките, како родителите, да влијаат врз дечињата, да ги воспитуваат во духот на хуманоста, сочувството, помагањето и во израснување на нивното дете, во дете кое што ќе цени хуманоста. Проектот е отворен за секој оној кој сака да даде преградка на дар која ќе израдува едно дете. Интернет медиумот Рингераја е отворен за соработка за сите хумани луѓе кои сакаат да помогнат, бидејќи зад нив има низа на хумани проекти зад кои застанаа со целата своја љубов. Активно учество во преградка на дар зема и членките на Рингераја. Велат со задоволство ќе се вклучат во оваа прекрасна акција, како и на сите минати, тие и нивните деца. Така ги повикуваме за овој проект да се вклучат и да, значи, да изработуваме заедно играчки за дечињата. Јас како мајка на 1,5 годишна бебе, исто така ќе се вклучам, ќе правам играчки, затоа ги повикувам сите членови што се на Рингераја да се вклучат, без разлика дали имаат детенце или се во план да забременат. И тие што не се членови се зачленат, значи да сите заедно да се работуваме, затоа што на тие дечиња ќе им биде потребно барем малку нешто да им одлече вниманието таа болница, болеста, да се развеселат на тој убав начин ова година, тие празници новогодишни, да им донесе мене все како што ќе срекне нашите дечиња. Во оваа хумана акција која бара малку љубов за огромна среќа, се покануваат сите заинтересирани. На децата кои новогодишната ноќ ќе ја поминат во болница, им треба вашата хуманост.